Символите играат голема улога во човештвото уште од неговите најрани периоди. Развиената способност за символично размислување е својствена само за човекот. Човекот, потпирајќи се на символичкиот начин на мислење, ја развива културната креативност. Символичкото однесување е видливо уште и кај најстарите култури, што се гледа во пештерската уметност, начинот на погребување, фигури на плодни женки, украсување на телата со бои и украси, во кои се гледа апстрактно и символично мислење. Луѓето од секогаш употребувале символи, се поистоветувале со нив, ги украсувале своите домови, облеките и предметите со нив. Иако символите имаат етеричко и чисто лично значење, преку меѓусебната комуникација тие брзо стануваат дел од колективната свест, добивајќи и воедначено значење. Символичкото мислење е сложен процес кој содржи знакови и системи на символи. Самиот говор и јазик не тера да ги анализираме сопствените мисли, да ги разложуваме сложените идеи и нивните составни делови кои се анализираат и повторно предаваат. Во тој процес, човекот креира и комуникацијски системи со кои комуницира и општи со другите и со помош на символи. Зборот символ доаѓа од грчкиот збор символон, кој ги означува двете парчиња од некој предмет кој договорените страни го скршиле и задржале по еден дел како доказ на идентитетот или пак на договорената мерка меѓу две страни. Во своето значење, зборот символ представува два или повеќе делови на некој предмет, чие значење го знаат оние кои го користат, односно предмет кој носи некаква идеја. Најсоодветен концепт кај нас е рабушот, кој се користел за идентификација на предмети како, например, јамболии, однесени на валваничарот. Рабушот представува парче дрво кое е одбележено со засекување на неколку линии и потоа преполовено по должина, и едното дадено на сопственикот, а другото парче закачено за јамболијата. Идентификацијата на сопственикот на конкретна јамболија се утврдува со споредување на засеците на двете парчиња од рабушот, кога повторно ќе се спојат заедно. Наедноставната дефиниција на символ е дека символот представува нешто што стои на место на нешто друго. Нешто што побудува емоции, асоциации, нешто што служи за комуницирање на идеи и емоции кои некогаш е тешко на друг начин да се пренесат дури и со зборови. Символот е целина од лик или предмет и значења кои му се предаваат. Предметите стануваат символи кога луѓето ќе им дадат значење и вредност. Мокните символи се само обични предмети на кои општеството им предава идеи и сила и кои стануваат вистински и го одредуваат однесувањето на човекот. Војникот, кој ќе загине бранејќи го своето знаме, сигурно не мисли дека се жртвува за едно обично парче платно. Символот можеме да го дефинираме како предмет, слика, напишан збор, звук или некаква друга ознака, која асоцира на нешто друго по пат на сличност или со нешто договорено или правно усвоено. Асоциацијата, сличноста и договореното значење се обликуваат од општеството и поединецот мора да ги научи во општеството во кое се наоѓа. А општеството пак постојано ги обновува значењата на символите. Поради постојаното обновување на значењето на символите, одредени символи во различен општествен контекст попримаат различни значења, понекогаш дури и со спротивно значење. Пример е свастиката, која од соларен символ стана символ на нацистичката идеологија. Кај символите, материјалниот дел станува незначителен во однос на идејата која ја представува. Таа идеја заедницата ја влева во своите членови како објективизирано чувство во некој предмет со што тој станува свет. Луѓето се однесуваат кон работите во зависност од значајот кој им го придаваат, кој пак го темелат на општественото општење со другите.
Символите не се директно поврзани со самото значење, како на пример сигналните светла на семафорот, кои не се важни само по себе, туку укажуваат на делување со важни последици за општеството. Символот често е без суштинска врска помеѓу ликот и неговото значење, туку оваа врска зависи од општествените обичаи и прифатените норми кои им придаваат значење. Така, не постои вистинско значење на символите за сите и за сите времиња. За толкување на символите потребно е познавање на општествениот контекст во кој тие символи обстојувале. Најраните символи се користеле за декорација на предмети за најразлична секојдневна употреба, но и за предмети со чиста магиска функција. Изборот и употребата на символите во голема мерка зависело од погледот на светот кој што ги обкружува и идеите и концептите за појавите и силите и нивните односи. Материјалниот дел на символот, ликот, бил избиран од природата, нејзините основни елементи како сонце, вода и мотиви на животни и растенија. Фигури на човековото тело и негови делови исто така често се земаат како ликови. Самата уметничка изведба е секундарна и таа зависи од уметничките способности на уметникот и не влијае на ликот ниту на неговото значење. Затоа најстарите цртежи ликови биле крајно поедноставени, изведени од линии и геометриски фигури. Символите обстојуваат само во некоја социјална и културна средина, каде преку меѓусебната комуникација луѓето ги споделуваат значењата на символите и каде значењата на символите се заеднички. Овие споделени значења се основни значења на символот, значење за кое се сложуваат поголемиот број на членови на таа средина. Толкувањата не мора да бидат идентични, но мора да бидат во иста група на значења. Например, знамето за некого може да ја символизира татковината, за некој друг државата, за некого територијата, но станува збор за иста група на значења. Покрај основното значење, символите имаат и дополнителни значења кои некои поединци им ги доделуваат на символите, но кои не мора да бидат споделени од другите припадници на групата. Значењето на символите е збир на асоциации, свесни и несвесни, кои во поединците побудуваат емотивна, идеолошка, религиска или слична реакција. Членовите на една одредена заедница, со споделувањето на символите покрај нивното значење, споделуваат и одредени емоции за тие символи. Символот поттикнува идеја која се материјализира во нашиот ум, преку помислен збор, специфичен за поединецот кој го замислил, и тоа е лично доживување на символот, приватно разбирање на символот. За да стане јавен символ, тогаш неговото значење треба да биде прифатено, познато кај луѓето кои во текот на взаемните општења ќе го измислат, прифатат со учење, прилагодуваат и употребуваат за своји цели. Тие се пренесуваат на другите, кои пак го пренесуваат и понатаму, не само затоа што им е природен, дека се родени во него, туку затоа што и тие го прифаќаат неговото значење и важност. Легитимноста на тие знаења се создава со прифаќање од членовите на тој систем, кој создава стандардизација на значењето, односно со воспоставување на клучни символи кои го означуваат системот околу кој барем за темелните значења постои сложување во поголемиот број на членови. Како што се книжевниот јазик, државните символи, празници и слично. Многу битна е и меѓусебната структура помеѓу символите. Како, например, соодносот на полињата и боите во хералдиката и вексилологијата. Кај знамињата, друг распоред на исти полиња и бои дава потполно ново значење. Луѓето психолошки се склони да се согласат со значењето на символите на системот, односно да се сложат со оние кои им се слични, а да не се сложат со оние кои им се различни. Луѓето во толкување на символите го земаат во обзир и толкувањето на другите луѓе кои учествуваат во меѓусебното општење и на тој начин ги прифаќаат толкувањата на оние што им се послични.
Идентитетски символи се нарекуваат одбележја од кои е составен некој идентитет. Символи како грб, знаме, химна служат за подолгорочно легитимирање на системот во текот на долг период, така да стануваат природен дел на тој систем и кои не се менуваат освен ако во општеството не е дојдено до некои големи, драматични промени. За еден символ да биде државен, тој треба да е потврден од страна на државата со некој соодветен акт. Државните символи понекогаш добиваат официјален статус по нивната употреба во текот на некој период. Значењето на символите зависи и од контекстот. Така, во еден контекст можат да имаат едно значење, а во друг поинакво. Символите често се подредени во системи на символи, каде значењето на символот е одреден од самиот систем на символи. Такви системи на символи се говорот, писмото, математички ознаки, ознаките на хемиските елементи и слично. Така, символите кои немаат значење сами по себе, имаат смисол за оние што знаат да ги протолкуваат. Символичкото значење на еден лик може да биде различен во различни системи на символи. Така, кругот може да представува буквата О во системот на букви, бројот 0 во системот на цифри, сонцето во системот на небески тела или како атом на водород во стихометриската формула на водата. За да може да се разбере значењето на еден символ, тој мора да се постави во својата средина, во дефинираниот систем на символи. За да се представи значењето на знамето, мора да се стави во соодветниот систем, вексолологијата. За да се разгледа грбот и неговото значење, неопходно е да го разгледаме системот кој се занимава со грбовите – хералдиката. Хералдиката ги истражува символите кои се аплицирани на штит, но и на шлемот на војната облека, но кои од штитот излегуваат и се аплицирани на разни објекти и предмети. Символите брзо го наоѓаат своето место и на оружјето и на војната опрема. На античките вазни гледаме многу војни со штитови на кои се насликани символи. Луѓето се поистоветуваат со нивните магиски карактеристики на символите. Употребата на символите е двозначна. Луѓето се поистоветуваат со символот, но и символот бил поистоветуван со својот носител. Наједноставна дефиниција е дека хералдиката е наука за грбот. Но хералдиката е систем на правила и принципи за создавање и носење на грбови. Хералдиката е наука кој што го проучува тој систем, особено неговиот историски развој. Хералдиката е наука за грбовите. Хералдиката е наука која го истражува тој систем и неговиот историски развој. Но таа е и систем на правила и принципи за создавање и носење грбови, како и севкупност на грбови определена преку некои критериуми. Хералдиката е интердисциплинарна наука која опфаќа историја, уметност, право, филозофија и така натака. Хералдиката е социокултурен феномен, чиј почеток е во западноевропското феудално општество. Улогата на благородништвото и концептот на неговата наследност се негови основни карактеристики. Нивото на писменоста и природата на комуникација се сведувала на вербална и символична. Палетата на символи особено се проширува преку содејство со истокот. Како систем на символи кои пренесуваат информација, освен како текст во рицарските турнири, хералдиката оформува еден метатекст на односи. Слобода и собственост. Единствено слободните субјекти на правото имаат право на грб, а механизмот за давање и добивање грб е во надлежност на повисоките хералдички власти. Затоа грбот е правна институција и најважен знак на идентификација. Занимавањето со ликовните символи ја става хералдиката на посебно место во науката и во уметноста. Првиот историски официјално доделен грб е оној на Џефри Плантагенет од страна на Хенри I крал на Англија на 10 јуни 1128 година во Руен, Франција. Денес, 10 јуни, е прогласен за светски ден на хералдиката. Символите обстојуваат од секогаш и се развиваат во зависност од општествениот момент. Хералдиката се раѓа со развитокот на културата и односите во феудалното општество во Европа.
Писменоста била резервирана за свештенството, а во обичната комуникација се употребувале визуелни символи. Всушност, и самото писмо е друг систем на символи, кои се нарекуваат букви, односно нивниот визуелен дел графеми. Но, од посебно значење е развојот на еден систем на наследни символи кој настанувал во Европа во 12 век. Тоа е хералдиката. Обштествените односи во феудалното општество довеле до раѓање на еден нов слој од помладите синови на феудалните господари. Имотот бил неделив и бил наследуван од најстариот син, додека другите, освен финансиската подкрепа, немале многу други права на имотот. Еден дел од нив се школувал за свештеници, додека другиот, поголемиот дел, го барал својот дел во општеството. Од нив се раѓа една нова класа, класата на витези. Поради развојот на воената опрема и техниката на војување, оклопот станувал се поголем и покривал поголем дел од човечкото тело. Природната идентификација на воините преку ликот била невозможна, па идентификацијата се вршела преку визуелните символи насликани на штитот, челенката и на мантијата на воинот. На бојното поле, борбата била од помали единици кои се бореле под знамето на својот господар, па се појавила потреба од идентификација на одделните единици како на својата страна, така и на непријателската. Затоа биле потребни јасни символи кои се еднозначни и не се повторуваат. Црквата Свети Пантелеймон во Нерези кај Скопје е бисер на комненовскиот стил во византиската уметност. Но она што е многу интересно е дека практично во исто време во Европа и во Македонија во овој споменик се јавува хералдиката. Хералдиката како наука на препознавање и распознавање на војниците во битки, во турнири и која станува практично лична карта, документ на благородникот што ја носи. Значи во представите на овие 6 свети војни практично се кријат портретите на припадниците на Комненовската династија. Во текот на походите за ослободување на светиот град Ерусалим и Христовиот гроб, најчесто употребуван символ бил крстот. Идентификацијата и командувањето на поединци и единиците станувало многу тешко. Така се појавила потреба од дефинирање на еден систем на организација на символите. Во 1188 година постигнате договор воините кои потекнуваат од различните земји да се идентификуваат преку крстови со различна боја и на различна заднина. Европјаните во контакт со цивилизациите на истокот се среќавале со многу богат спектар на символи. Враќајќи се, со себе понеле големо мноштво нови символи кои за секогаш ќе ја збогатат европската символистика. Значаен елемент за развојот на хералдиката како систем на символи се витешките турнири, кои настанувале во 10 век. Тоа биле забавни настани во кои се надпреварувале само витези, а служеле и за забава на народните маси кои биле публика. Турнирите се одржувале на панаѓурите и представувале повеќе дневни настани во кои во повеќе дисциплини се надпреварувале витези со докажано благородничко потекло. Тие биле настани со богата символичка представа. Имало представување на грбовите на сите што учествуваат. Витезите имале помошници кои биле облечени во облека во боите на грбот на витезот. Имало и изложби на шлемовите и на челенките со кои биле украсени шлемовите. Хералдите ги организирале турнирите и се грижеле за нивната регуларност. Хералдиката може да се дефинира и како активност на хералдот. Покрај турнири се занимавале со церемонии, носеле покани и други важни пораки до соседните кралства што биле претходници на денешните дипломати. Хералдите биле гласници и поради тоа зборот хералд подоцна го презел ова значење. Хералдите ги најавувале витезите кои доаѓаат на рингот со дување во рог и ги читале на глас грбовите, кажувајќи го нивното родословие и воспевајќи ги нивните подвизи.
со християнизацијата се забраниле веќе гладијаторските игри што во антиката се приредувале. Сега се приредувале претежно војнички надпревари на хиподромите со јавачи на коњи, џокеи, или пак возачи на двоколки, четвороколки или двопреги и четворопреги, како што ги нарекуваат. Сега, бидејќи се од различни тимови, како денеска што е случајот во спортските надпревари, сите носеле различни обележја, односно различни бои на облеката, но носеле и различни обележја, символи по кои што се разликувале, односно нивните навивачи можеле да го познаат кој е нивниот надпреварувач и да го бодат додека трае надпреварувањето. Значи, уште од 4. и 5. век тие символи наоѓаат примена во Византија. Сега, не можеме да ги наречеме дека се типично хералдички символи, бидејќи се само символи за означување на одредени надпреварувачи или обележја на одредени војни единици. Со реформите што се случиле во Византија во времето на 7. век, поточно во времето на Ираклиј I од 610 до 641 година, тој започнува едно внатрешно преуредување на Источната Римска империја, ги формира така наречените теми, тоа се војно-административни единици, кои што првобитно самиот израз тема означува војна единица, а потоа тоа име се пренесувало и на областа каде што била населена таа единица, односно била стационирана и која што област била задолжена да ја брани. Секоја тема си имала своји обележја и кога императорот ќе ги повика да служат во војна, да учествуваат против заедничкиот непријател, тие секој онај предводник на таа тематска војска си има со своите символи, доаѓа и се приклучува кон императорската војска, начело пак е со орелот и лобариумот Христов и така одат во војна против арабјаните или претходно против персици. Читањето на грбовите или нивниот опис се вика блазонирање од старогерманскиот збор блазон, што значи дување во рог. На турнирот можеле да учествуваат само благородници. Затоа хералдите добро ги познавале грбовите на витезите, како и нивните предци и роднини. Воделе евиденција и списоци на тие грбови во книги, наречени грбовници. Така, првите грбовници се јавуваат околу 1250 година. Познавањето на грбовите и семејните врски, хералдите полека ги внесувале во службите на феудалните господари и на самиот крал, бидејќи познавањето на грбовите било од непроценлива важност на бојното поле. По битките, хералдите ги потпишувале и настраданите во битките, идентификувајќи ги според грбовите. Преговарале и за ослободување на затворени витези, се разбира за откуп. Од широкиот спектар на активности, на хералдите им останала само една, и тоа во сферата на утврдувањето на стандардите за креирање, поседување, пренесување на грбовите и на другите хералдички достигнувања. Тие ги утврдувале правилата со креирање на грбови, кои со векови биле дел од тајната, кои не се запишувале, туку усно се предавале од генерација на генерација. Грбот бил насликан на штитот, кој бил направен од дрво, најчесто прекриен со кожа врз која се сликало, но често и релјефно се украсувало со форми од варена кожа и жица. Символот насликан на штитот станал постојан и се пренесувал од татко на син. Поради фактот што овие символи имале и улога на идентификација и за да се избегне препознавањето на грбовите, тие морале да се разликуваат еден од друг. Првите грбови биле штитови поделени во две бои, кои давале доволен контраст за да бидат препознатливи од далеку, или пак имале еден амблем. Крстоносните војни и допирот со источните култури довеле до многукратно збогатување на символиката која се употребувала на штитот. Неопходен додаток на војната опрема бил и плаштот, со кој железните витези се заштитувале од медитеранското сонце. Така, шлемот со овој детал и штитот станале неразделни делови на грбот. На шлемот се наоѓала и челенка, апликација направена од жица
кожа дрво, која го држал плаштот. Челенката представува еден важен дел, амблем во хералдичкото достигнување. Грбовите може да бидат на поединец или семејство, и тогаш станува збор за личен грб. Ако носителот е заедница, организација, фирма, тогаш станува збор за корпоративен грб. А ако носителот е географски ентитет, град, област, територија, зборуваме за месен грб. Доколку грбот е врзан со определена функција, тогаш постои грб на функцијата. Посебна категорија се црковните и државните грбови. Најнапред, грбот бил личен и користен на бојното поле, но брзо се проширувала неговата употреба. Грбови набргу почнале да употребуваат и обични луѓе и различните општествени и трговски заедници. Така, црковните лица почнувале да употребуваат грбови од 1200 година. Граѓаните, жителите во градовите, од 1220 година. Уметници од 1230 година. Градовите од крајот на 12 век, потоа корпорациите од 1240 година и така натаму. Во повеќето индоевропски јазици, зборот грб е ист со зборот за оружје. Во македонскиот, како во останатите словенски јазици, зборот грб потекнува од германскиот збор ербе, што значи наследност. Во постарите словенски ракописи се среќаваат и термините знамение и цимер, што всушност представува унгарскиот збор за грб. На почетокот, луѓето сами си ги избирале грбовите по сопственото наоѓање, но природната популарност на некои символи, како например крстот, лавот и на орелот, брзо довеле до потребата од регулирање во оваа област. Затоа биле задолжени хералдите. Во некои земји, правото да доделуваат грб целосно го зеле владетелите, казнувајќи го носењето на грбот без документ за доделување на грбот. Во други пак, носењето на грбовите е право на сите оние што ќе се ангажираат да се обезбедат еден, направен според правилата на хералдиката, кој не е ист со некој постоечки. За да се обезбеди ова, потребно било тело кое ќе води грижа за регистрирање на грбовите во употреба на една дадена административна територија. Сите овие се фактори за подлабок развој на хералдиката како наука со особени достигнувања и како уметност, ја прави таа да зазема важно место во животот на луѓето. Хералдиката представува и систем на правила кои го регулираат создавањето, блазонирањето, опишувањето, пренесувањето и наследувањето, употребата и менувањето на грбот. Грбот е потрајна наследна ознака за идентификација на одделни личности, фамилии, корпорации, политички и црковни установи, организации и држави, функции, територии и населени места, изразени со ликовни средства, знакови и бои според хералдичките правила, при што грбот е основен елемент на хералдиката. Основно својство на грбот е трајниот карактер. За еден амблем да биде грб, тој мора да е трајна ознака, што се обезбедува преку наследност, кога станува збор за лични и семејни грбови, а доколку станува збор за неличен носител, грбот треба да е потраен, во смисол да не се менува низ времето со промена на носителот на власта, управата и така натака. Токму од наследноста на македонски, како и другите словенски јазици, го добиваме и самиот збор грб од германскиот збор ербе, што значи наследно. Основна употреба на грбот е како ознака за идентификација. Главната улога на грбот е визуелната идентификација на носителот на грбот. Со него се идентификува грбоносецот, носителот на грбот, неговата позиција, достоинство, неговиот имот, предмети и друго врз кое армигерот полага право. Станува збор за визуелна символична идентификација. Идентификацијата може да биде остварена и со други средства, како текст, пишано име, но не е потребно да се удвои идентификацијата и со грб и со пишано име на грбоносецот. Затоа, името не се става на грбот, ниту пак одат заедно. Исклучок се грбовниците, каде што името на армигерот се јавува само како легенда. Секој грб
има армигер, односно носител на грбот, грбоносец, кој може да биде само физичко или правно лице. Под физичко лице се подразбира поединец или поединци поврзани во семејство. Од друга страна, правно лице во хералдичка смисла се корпорации кои може да бидат фирми и разни здруженија, вклучувајќи и универзитети и цркви. Понатаму, грбоносци може да бидат територијални единици како региони, области, општини, градови и населени места кои мораат да имаат некаков правен статус. Земјата, неопределена од некаква конкретна администрација, не може да биде носител на грб. Народ не може да биде носител на грб. Во средниот век, грбовите им се препишувале и на историски личности, од дамнешни времења, но и на концепти како на смртта, љубовта, ѓаволот. Во тие припишани грбови спаѓаат и земните грбови за земји кои реално не можеле да имаат грб, но поради историската важност понекогаш преминуваат во вистински територијални грбови. Понатаму, одредени функции, позиции можат да бидат армигер. Тие не го представуваат оној кој ја држи таа функција, туку самата функција, како на пример претседателскиот грб. Грбот представува визуелен и ликовен символ кој се состои од штит со едно или повеќе полиња и емблеми представени на него. Во хералдиката, елементите и боите на грбот е важно да можат да се представат строго хералдички со блазон, за да може некој кој дотогаш го нема видено грбот да го репродуцира тој грб. Доколку тоа не е исполнето, тогаш во суштина не зборуваме за грб, туку за еден штитовиден или грбовиден амблем. Иако грбот може да биде представен и на друг начин, каде не се употребуваат бои како резба, гравура, интарзија и слично, сепак тие разни шари представуваат конкретни бои. Хералдиката познава само полни бои и од нив изведени хералдички шари. Боите можат да бидат метали, злато и сребро, често представени преку жолта и бела боја, и бои црвена, зелена, сина, пурпурна и црна. Одредени хералдички животни и предмети можат да бидат природно обоени, имајќи и други бои и нијанси. Шарите пак се хералдички крзна, како и шари кои се добиваат со хералдичките делења и посејувања. Еден амблем или символична композиција да биде грб, потребно е да се задоволат хералдичките правила. Грбот покрај уникатен треба да биде едноставен, за да може да биде лесно предпознатлив дури и на поголемо растојание. Грбот треба да има што е можно помал број на елементи кои се универзални. Пример за добри грбови се општинските грбови на Охрид, Радовиш, Свети Николе и општина Центар.